Добро вечер, Велјушани. Добро вечер, драги сограѓани и сограѓанки. Она што вечерва го гледам пред мене, ведри и насмеани лица, млади и стари, рамо до рамо, застанати еден за друг, е ништо друго, туку потврда дека на 11 декември сите заедно ќе ги славиме промените за живот во Македонија. Почитувани присутни, јас сум млад човек. Имам само 26 години. Но имам огромна желба, капацитет и енергија да допринесам за мојата татковина. Велат дека иднината е во нас младите. Велат дека светот останува на младите. И тоа треба да биде така. Но за жал, токму ние младите, токму во нашата држава, од оние кои 10 години ја водат нашата држава кон бездната, добивме шамар. Шамар кој ние младите луѓе никогаш нема да го заборавиме. Шестотини илјади млади и талентирани луѓе ја напуштија Република Македонија, барајќи подобар живот низ цел свет. Ние од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со вас, мора тоа да го промениме. Социјалдемократскиот сојуз има план и програма како да ги задржи младите дома. Дома да се школуваат, овде да ги остваруваат своите семејства, овде да допринесат за својата држава, а не за туѓите земји. Владеењето на фамилијата на власт, владеењето на Никола Груевски во овие 10 години допринесе да нашата Република Македонија биде лидер во Европа по младинска невработеност. 54 проценти од младите се невработени. Стотици и стотици илјади се иселени. Пробаа да не залажуваат дека причината за иселувањето била невозвратената љубов. Пробаа да не залажуваат дека моден тренд било младите да се иселуваат. Сите тука присутни добро знаеме. Младите се иселуваат поради бесперспективност. Младите се иселуваат поради ниските плати. Младите се иселуваат поради никој друг, туку лично и персонално поради Никола Груевски и неговите диктаторски постапки. Почитувани сограѓани, ние го имаме нашиот план за живот во кој искрено веруваме. План со кој ќе им обезбедиме на младите да започнат нов бизнис. Нудиме 10.000 евра неповратни средства за младите за нови бизнис идеи. Нудиме 15.000 евра со само 1% годишна каматна стапка за развој на веќе постоечките фирми, особено за малите и за средните претпријатија. Нудиме просечна плата од 30.000 денари. Нудиме Нудиме нови работни места на младите и ќе допринесеме да навистина животот се развива во нашата татковина. Ние излеговме пред граѓаните на Република Македонија со планот за живот. Ајде сите заедно на 11 декември да го направиме првиот чекор. Никогаш повеќе да не дозволиме парите да се инвестираат во барокни фасади и споменици, туку да ги инвестираме парите во младите луѓе, во луѓето кои што ќе допринесат за својата земја. Драги пријатели, времето на Никола Груевски и неговата криминална банда заврши. Секој украден денар од џебот на граѓаните ќе го вратат назад. Не само што ќе го вратат назад, туку и ќе одговараат за секое злодело направено на грбот на македонските граѓани. Ќе одговараат за секое злодело направено директно на нашата држава Република Македонија. Од овде јасно и гласно порачувам. Нека ме слушнат сите. На 11 декември ќе ги славиме промените за модерна, унитарна, европска Република Македонија. За живот во Македонија. Да си ги задржиме младите во Македонија. Ви благодарам. Заокружи 4. За живот во Македонија. Социјалдемократски сојуз на Македонија.